Добар ден. Јас сум Христо Ивановски, вие сте мои гости во емисијата Анализа. Иако во овој термин обично оди вашиот сакан бумбар, за жал овој ден од навистина објективни причини бумбар не може да оди, па затоа јас влетав со една тема која се надевам не е помалку интересна од оние за кои вие се јавувате секој ден од понеделник до петок во бумбар. Темата е што и се случува на Америка или што се случува во Америка. Шарлотвил, Вирџинија го сврти вниманието на светската јавност. Видовме немили сцени во Америка, едно питорескно градче каде некогаш Томас Џеферсон го основал Универзитетот Вирџинија. Оттаму тргна маршот на ултрадесничарите, на Кјук кланот, на неонацистите, на белите супрематисти во одбрана на Конфедерацијата. Повод беше уривањето на една од 1500 обележја на Конфедерацијата, а тоа е генералот Ли, кој треба да се тргне и да се избрише името на неговиот плоштад. Овој настан се уште предизвикува особен интерес во светската јавност. Американците се прашуваат дали влеговме во првите чекори на новата граѓанска војна. Секако тоа се страшни зборови, изговорени од сериозни номинарски куќи и аналитичари. За оваа тема денеска ќе разговарам со мојот почитуван колега Дејан Андоновиќ, аналитичар со кого се запозна 2001 година на терен, следејќи ги драматичните случувања во таа 2001 година. И еве сега ми е посебна чест Дејан да ми дојдеш гостин во оваа анализа. Прво прашање би ти поставил пред да ги гледаме секвенците. Како вие како медиум радиски ги следите овие случувања? Имате ли можност на слушателите да им објасните во детали што се случува? Па јас се раководам во радиото каде што сум, она максима радиото јавува. Одевме со вести во низа, значи што се случува. Радиото секогаш нели информира, без многу да анализира, полемизира и да прикажува, и одев на финтата само да информираме, а луѓето да извлечат некаков заклучок, бидејќи немавме ова лето некоја форма да имаме емисија каде што би можеле да анализираме и да викаме гости. Тоа е летната шема нели во македонските медиуми, но јас како новинар ги следев овие случувања. Ме интересираат многу, бидејќи нели ние новинарите не работиме од 7 до 3 или само 8 часа од денот, туку ги следиме работите 24/7. Конкретно надворешната и меѓународната политика, и самиот знаеш по себе дека ние сме цело време или следиме нешто, или кога сме дома гледаме глобални телевизиски куќи, па сега со интернетов можеме да видиме што јавува Reuters, што јавува Associated Press, што јавува France Press. Така да цело време како новинар повеќе можам да зборувам, бидејќи медиумот е толку, ти си толку на работа и толку можеш да... Велат една слика 1000 зборови, па предлагам од режијата да пуштат подготвени секвенции од она што пред неколку дена на 12 август и потоа што случуваше во Шарлотсвил. Имаше една жртва директна од протестите и тепачките и двајца полицајци загинаа додека обиколуваа со хеликоптер и едно 19 повредени од некој фанатик кој влегол со автомобил во толпата. Значи, што можеме да видиме на сликиве? Тоа е последицата што ќе прикажете. Значи, ние можеме да видиме една Америка од која никој не би очекувал да ја видиме, а тоа се неонацисти или златна зора во американска варијанта. Видовме златна зора што правеше во Грција и видовме кон кого таа ги упати пораките, значи македонците, мигрантите и така натаму. Во овој случај, конкретно, таргетираат евреи, црнци и така натаму и се борат за символот на Конфедерацијата, тоа значи повикување на времето од граѓанската војна и враќање на вредностите, робството, Добро, не, јас не гледам така. Јас морам да ти опонирам во старт. Прво, скулптурата на Роберт Ли. Роберт Ли е историска личност кој
бил на страната на конфедерацијата, можеби малкумина знаат, но ја загубил војната, но подоцна, кога се обединила Соединетите Американски држави, Роберт Ли бил вклучен во обновувањето на Соединетите Американски држави. Тој се залагал за таков тип на опција на граѓанско, нели, да има афроамериканците да бидат втора класа на народи. Тоа е во ред. Меѓутоа, американската историја Роберт Ли го признава како голем генерал и голем воен стратег. Не случајно, јас сега можеби концепцијата, новинари сме, па разговараме. Мене друго нешто ме интересира. Зошто скулптура која е ставена 1924 на плоштадот во градот, Шарлотсвил, токму сега некој одлучил да ја руши? Јас не најдов одговор на тоа прашање. Значи, ова е еден процес кој трае. Јас откопав од 2015 година, кога во Јужна Каролина го симна конфедеративното знаме од локалниот парламент. Значи, после 50 години веење, како символ на конфедерацијата, знамето се здипли на еден свечен чин, значи за да нема повредени чувства, и се однесе во музеј. Значи, овие скулптури и символи од тој период, што сега се предвидени за отстранување, нема да ги топат или да ги уриваат. Јас прочитав негде дека 1500 скулптури од генералот Ли има низ сите градови на Соединетите Американски држави. Извини што влегов во твојава дебата. Мене ме интересира зошто токму сега, ако се земе во предвид дека Вирџинија, а можеби и градот, сега тоа немам податоци, демократите ја контролираат, дали некој можеби сакал да испровоцира оваков тип на... Јас верувам дека оние американски разузнавачки служби кои се тамо можеле да направат проценка. Мене ме укажува, јас не можам да кажам да или не, но како новинар и како аналитичар ме укажува дека можеби ова беше и на некој начин провокација. Провокации кои сме ги гледали на други делови од светот. Тоа е првата работа. Втората работа, со победата на Трамп победи средната класа на белци. Со тоа се охрабрија тие десничари и екстремни десничари, особено по изјавите на Трамп за мигрантите, за Мексико, нели ги имаше, каде што застана јасно дека нема да прифаќа мигранти, имаше антимигрантска политика. Значи, Соединетите Американски држави се мигрантска држава на некој начин, но од друга страна новиот председател кој им дојде, Трамп, независно сега од политиката, едно од политичките ветувања му беше да ги запре мигрантите. Со тоа автоматски ги ојача овие десничарски и ултрадесничарски движења, се охрабрија. Тие се почувствуваат дека сега нивниот председател ќе застане за нив. Значи, јас не ги бранам, јас само сега анализирам. Зошто токму сега на некого му текна да ја трга скулптурата од еден признаен генерал во американската историја. Тој бил од таа страна. Има многу поконтроверзни личности историски од мене ми укажа Христо во прво време, пошто ние не можеме тоа, треба емисии да правиме, еве дебатава да искористе, мене ми укажа дека можеби некој во целата таа приказна сакал да испровоцира оваква реакција за подоцна да испадне она со Трамп. И таа линија на анализа, во секој случај ние го гледаме сега ова милје, значи за да влеземе во целава оваа широка слика на Америка, дел по дел ги зафаќаме овие проблеми. Значи, еве уште еден момент, не знам дали си го фатил, во секој случај осквернавен е меморијалот на Линколн и шарање со црвен спреј, што многу потсетува на шарените револуции. Значи, едно од анализите оди кон таа насока, дека сето ова што се случува е практично наместено сценарио од типот на шарените револуции во Мајдан, Македонија или на други места. И Таксим до некаде. И Таксим до некаде и во самата Америка. Значи, таму од каде што... Но има уште еден интересен факт, дали го примети дека веднаш имаше контрапротести? Да. Секогаш има контрапротести кога беше Трамп во прашање. Фергусон, Чарлстон, Далас, Балтимор и така натаму. Но, што е сега интересно? Кога, например, убиваат црнци со 50-60 куршуми во тело во еден млад човек, имаше протести и главно беа ориентирани црнечки. Black
Да, па кога го ослободија полицаецот... Така и така натаму, но овдека сега имаме друг случај. Ова е антипод на тоа. По-комплициран случај. случај. Но антипод е. Тоа беше во време на Обама, кога афроамериканците се дигна. Сега имаме антипод на тоа во времето на Трамп, кој знаеме кој и што е, охрабрување на ајде да кажеме, расизам. Но, јас пак морам тоа да го кажам, преска сакав да го кажам. Велат информациите, а и самиот Трамп денеска ми се чини дека даде изјавата на критиките зошто бил толку мек во осудата. Кога дошло до протестите за уривање на скулптурата или на споменикот на генерал Роберт Ли, дојдоа луѓе да го бранат и да протестираат против уривањето. Подоцна дошле тие екстремни десничари кои почнале понасилно. Но интересно е тоа дека екстремните десничари се појавија. Од каде сега одедношка дојдоа екстремни левичари и од каде одедношка дојдоа контрапротести. Многу брзо тоа се случуваше за еден мал град. Ја не знам дали ја видеа да им кажеме на гледачите дека градот има 43.000 жители, од кои 30.000 се белци, 8.000 се афроамериканци, 2.500 има азијати и околу 1.500 хиспањоли, значи латиноамериканци. Во град каде што мнозинство живее бело население, каде што имал некој, кај нас го викаме национализам, кај нив нека се вика мал благ расизам кој владел. Власта ја држи Демократската партија, зошто токму сега го темпираат тоа? Ти рече пред малку дека знамето го тргнале. Па добро, ајде, знамето е символ на една државност, но скулптурата е историска личност. Нели ние велиме дека развиените држави во светот си ја почитуваат историјата, па во Хелсинки, во Финска го имаме Ленин. Така, скулптурата на Ленин. Многу скулптури па не им пречи на финците, зашто што тој живеел таму. Ленин во Украина, Ленин се стопи. И сега одедношка имаме Америка, која е една, да кажеме, пак ќе кажам, мигрантска држава. Но и одедношка после 50, 60 и 100 години на некого му доаѓа една луда идеја да урива историја. Генерал Ли, повторно ќе кажам, не навлегувам, во историјата она што сме го читали, ние како новинари што сме го проучувале, генерал Ли е еден од најдобрите воени генерали во историјата на американската армија. Тоа американците го велат, кој во дадениот момент во историја не ја прифатил одлуката на северот да биде главен командант, туку отишол во својата Вирџинија бидејќи се почувствувал локал патриот. Подоцна после војната бил ангажиран и работел на помирувањето на северот и југот. Идејата е значи не е некој Хитлер, тоа сакам да кажам. Јас пред 10 години најдов на една убава историска читанка американска, се вика No One Died in Vain, никој не умре залудно, и тоа е посветена на граѓанската војна, значи и тие што беа на страната на конфедерацијата и унионистите, загинале, биле патриоти и така натаму, се направи историјата една заедничка, се направи бившата југословенска амалгам, и сега мора да се проложи понатака. Значи, за многу средини или заедници, таа историја представува проблем, е извор на контроверзии и реакции, па од тука американското општество по својот прагматизам сака да ги среди работите во некоја нормална коцка. Но работите не одат така. Зошто? Ова не почнува со Трамп. Значи, ова трае. Америка не е монолитна, не е национално монолитна земја и тоа се повеќе се покажува. Затоа што Америка врегува во внатрешна политичка криза, која, според мене, кулминира во мандатов на Трамп. Може би Трамп и не е најлошиот председател. Трамп е последица на нивната политика. Трамп се промакна да биде председател на САД, иако и републиканците и демократите што го кажа преска. Ја најдов еден податок дека десницата во моментов е најсилна, најмногу напредува во последните 50 години. Можем да кажеме зошто. Трамп. Значи, мене ми се чини дека сето ова што се случуваше од саботата, со таа кулминација, ние што ги знаеме или што ги следиме, работиве, па нешто малку знаеме. Првин, во ова студио со колега Тисо Мухич, го разговаравме пред година дена, јакнење на десничарските движења во Европа, наликува на историјата од минатото. Мигрантите, кои ги пуштаат земјите кои доаѓаат од Блискиот Исток и од Африка, кои ги полнат европските држави, поради напливот на мигрантите има јакнење на десничарските партии во Европа. Ние бевме сведоци во Австрија за малку ќе победеше десничар. Во Холандија за малку. Лепен и покрај тоа што Макрон победи,
За малку ќе победеш. Значи, јакнењето на десничарските движења се повеќе и повеќе ќе оди во наредниот период. Од десницата, мала е разликата меѓу екстремна десница да преминат некои. Тука ќе им се приклучат и екстремна левица, бидејќи екстремизмот подразбира малку и расизам. Да, но не заборавај дека има големи разлики не се само во финеси од екстремна десница до политички ма практично до белиот нема. супрематизам кој во Америка екстремно, Христо. Кој во Америка носи страшни последици. Значи доминација, и тоа е еден од изворите на проблемите во сегашна Америка. Например, на универзитетите тоа го немате. Универзитети се демократски, таму функционира. Но кога ќе влезете во обичниот свет, ќе видите дека... Дали на универзитетите се плаќа таму? Се плаќа. Па кај што се плаќа, све ред и поредок. Каде што треба човекот да покаже да е човек, политиката да покаже дека е за сите, тука веќе се јавуваат класните разлики. Проблемиве не се решаваат и за жал, на пример, може да следиме дека Доналд Трамп имаше 2 пресконференции кои од која поразлични. Во вторава тој ги нападна и двете страни. И едните биле криви, ги поистовети. Зашто многу им тоа е сериозен проблем. А то исто како да кажете, фашистите протестираа, антифашистите контрапротести и они се исто виновни. Не, ние сме се договориле како цивилизација дека фашизмот е опасна појава. Не знам, во изјавата на Трамп мене ми фати уво една работа која јас се согласувам. Треба да се осудат двете страни. Зошто? Бидејќи тие што ја почна, не ги амнестира овие што проба да се одмаздат. Значи, не ги браниме десничариве, но не можеме сега ни овие кои направија контрапротести и дојде до судири. Тоа е прво. Второ, јас се согласувам дека таму протестирале првин обични луѓе кои сакале да го изразат својот демократски глас против уривањето на една скулптура. Тоа сме го гледали кај нас тука, нели, сега да не ги подсекаме гледачите. Паралели можат многу да се прават. Да, паралелите за жал ние по тоа сме дел од Америка. Во општества. Тоа е нормална Ако нешто сме со светот, по тоа сме слични. Од начинот на протестирање до контрапротестирање, до уривање, до некој немање на логика на работи у погрешен потек. Но ја пак ќе кажам, мене ми се чини дека промената на американската општество, последица на таа промена е Трамп, не со Трамп. Значи, многу пред Трамп се случува промена во американското општество, за да дојде Трамп да стане председател и покрај слабиот амин на својата републиканска партија и покрај противењето на демократската партија, ние сме сведоци дека Трамп даде една изјава, веднаш 4-5 главни стопанственици дадоа оставки во неговата администрација. Затоа ми отвара сомнеш дека можеби ова беше темпирано Трамп дополнително да се стави на колена. Сигурно, но да кажеме дека анализите одат дали Америка сега оди во нова граѓанска војна и каде всушност се движи општеството. Јас лани имав прилика да видам еден светски извештај за земјите кои каде припаѓа. Например, Америка е меѓу топ 5 земји наведени како кризни. Значи тоа се они ги викаат fragile democracies, значи кршлива демократија. Ако Америка е кршлива демократија, со нивниот фамозен амандман 1, каде што слободите се неприкосновени, а гледаме во овој случај дека амандманот 1 всушност создава проблеми, затоа што слободите мора да имаат граница до каде што може да се оди. Друг проблем е што Америка веќе не може да дојде до политички консензус. А како ќе го направи политичкиот консензус историски? Јас за жал ќе бидам поекстремен во моето размислување. Јас стравувам дека секогаш кога е таква состојбата во големите држави или империи, уште од историја, Првата светска војна исто така се случи. Соединетите американски држави имаат криза. Како ќе се обединат? Ќе направат војна, и онда ќе застане тој од белата куќа. Ама ќе направат војна надвор. Надвор и ќе каже сега веќе нема разлики меѓу нас, сега сме сите американци и сега да се бориме да го вратиме демократијата во светот. Така направи германскиот кајзер во Првата светска војна, кога рече сега веќе немаме разлики, сите сме германци, треба да победиме во оваа војна. Само Шарлотсвил е тема број 1 во Америка, не Ирак, Венецуела или... Ама знаеш ли зошто? Затоа што тоа ми подгрева дека можеби беше фингерајка или местенка. Во време кога се случува кога е зголемена тензијата
со Северна Кореја, која денеска опадна. Но од друга страна несрекната изјава на Трамп, кој сакаше, според мене, да се излече и да каже, не ја исклучуваме можноста да ја нападнеме Венецуела, за да се дефокусира. Да, но да. мене ми личи дека сето ова беше намештаljка или местенка од демократите, но и од неговите републиканци кои па не се многу срекни. Една од моите проценки е дека утре подпредседателов актуелен на САД може да биде иден председател. Трамп во секој случај е трн во око на многумина. Можеме ние да го коментираме добар или лоше, не сме компетентни, но мене ми делува дека се прават напори од сите можни аспекти од внатре да се урне Трамп. Еве ти еден податок и мислам интересен ќе биде и за нашите гледачи. Вели еден проценка на армијски припадник, учесник во 3 војни надвор. Шансите за нова граѓанска војна во Америка се околу 60%. Он ја гледа Америка, од која се вратил после 17 години во Америка, значи ветеран американски, вели 60% во наредните 10 до 15 години. Ма каква граѓанска војна зборуваме? Меѓурасна или меѓу конфедерални единици? Слично на 19 век граѓанската војна. Јас не верувам. Финесите може ќе се сменат, но во секој случај тоа се процентите, во просек од 35, но ти неколку пати инсистираше на ова фингерајките. Предлагам да ја слушнеме од режија да ни ја пуштат изјавата на доскорешниот член на Белата куќа Скарамучи. Председателот не е представник на политичката естаблишмент класа. Тоа се случува во Вашингтон и поради некоја причина луѓето одлучиле да го избркаат. Мислам дека постојат одредени елементи во Вашингтон, вклучувајќи ја и Белата куќа, кои не работат согласно со интересите на председателот. Значи, чепкајќи по интернет, ја слушав Лиза Хейвен, она има свој канал, се повикуваат и на некои разузнавачки извори, Infowars, Intercept и така натаму. Откриено едно мемо, правен е таен состанок, и откриена е шемата, всушност, како да се урне Трамп. А Трамп ќе се урне со користење на ултралевицата, која не е многу поразлична од ултрадесницата во манифестацијата, дека ќе се користат фондациите на Сорос. Сорос инаку беше активен во предизборниот процес во Америка. Во поддршката на Хилари. Па дури спомнуваат фантастични споредби и сличности со она што го правеше Викторија Нуланд во Мајдан. Че тоа го тврдат американците, тоа не го тврдиме ние. Сценариото со Шарлотсвил практично се одмотува. Требаше да биде иницијална каписла. Што само по себе не мора да е теорија на заговор, може да кажеме тоа мемо да е измислено или фингирано, но само по себе е уште една потврда за длабоката поделеност меѓу републиканците и демократите. И за фактот дека Доналд Трамп како председател не може да биде мостот кој ќе ги зближи тие две партии. Уште полошо, републиканците му го вртат сериозно грбот на својот председател, па дури додека на одмор му рекаа немој случајно да си донел некој указ. Тој не може ни со декрети веќе да владее. Што е нонсенс во американската историја. Не паметиме председателот на САД да има проблем со својата администрација. Тоа е онаа проценка што ја дадоа пред една година оние што го следат светот и што предвидуваат каде ќе оди Америка. Навистина која ќе земе расната поделеност, насилството полициско врз црнците, сите овие белите супримации, левицата и десницата не се трпат. Па возобновување на Ку Клукс Клан, што мене ми Плюс, занади. Америка има стотици приватни војски. Во Америка можете вие да си нарачате војска за одредена цена и таа да ви заврши некоја важна работа. Америка е на котело. Таа, според моја проценка и проценка на еминентни аналитичари, врие. И единствено што може да ја обедини, повторно ќе повторам, е некаков голем воен конфликт, каде што ги обедини да бидат сите американци, за да ја заштитат нивната демократија. Па се обидува Доналд Трамп. Значи, он се обидува да ја врати старата идеја, која многу председатели ја форсирале,
Тоа е силна Америка, една Америка. Меѓутоа, секогаш таа исклучителност американска или таа надменост во однос на другите ја плаќале скапо. Еве во конкретниот случај, па сега им се враќа како бумеранг. Тие отворија повеќе конфликтни зони, стимулираат, последно е Венецуела, и сега на нивен терен се враќа нешто што они го измислија како рецепт, шарена револуција. Па добро, сега не знаеме дали таа шарена револуција од другите американци, нели има едни американци и други американци. Но што е нелогичното за мене во сета? Јас сум бил неколку пати на студентски престој во Америка и сум имал можност навистина да го видам она што е врвот на Америка, тоа се универзитетите. Значи, они имат извонредно, еве сега според последната листа на Шангај, они се од 10 имаат, во првите 10 имаат 8 најдобри. Од 100 имаат 48. Како не успеваат сето тоа акумулирано знаење, тој систем да го пренесат како порано во општеството? Бидејќи поголемиот дел се оние обични луѓе. Христо, ние Америка, Соединените американски држави не се Холивуд. Не се она ние што сме го слушале, музика, филмови. Кој бил од нас сите, јас сум бил во Соединените американски држави, ти си бил, сме виделе каква е Америка. Таму поголемиот дел од населението е необразовано, поголемиот дел од населението е обично, средна класа. Токму она што го зборувавме, јас ќе го повторам. Доналд Трамп успеа да победи на претседателските избори токму од таа средна бела класа чии родители не живеат денеска толку добро, луѓето денеска не живеат толку добро како што живеа нивните родители пред 20-30 години и чувствуваат дека им бегаат работите од нивниот начин на живот. Тие се навикнати да имаат станови, куки, коли, нафта неограничено. Нивниот начин на живот не е као нашиот. Они се потрошувачко општество, добиваат средства и ги трошат. Немаат многу, кај нив не може човек да вози, може би BMW и Mercedes, као кај нас што може да возат, но таму сите имаат убави Фордови. Почна да им бега тој стандард и одедношка се почувствува, се обединија и го изгласаа Трамп. Сега од Трамп очекуваат да оди понатаму. Но Трамп тоа не може да го... Кога ги кажам Трамп, велам за таа администрација. Од друга страна, Соединетите американски држави денеска веќе не се one and only во светот. Да. Сега они се соочуваат... Па не се ни во првите 5-6 не можам да ги споредувам, но денеска унилатерализмот или едностранното донесување на решенија на САД не може да помине, бидејќи унилатерализмот го имаат и кинезите, го имаат и русите. Од друга страна или од трета страна, ние сме сведоци на меѓународната политичка сцена има слаби лидери. Нема јаки лидери. Не знам дали си го анализирал тој момент. Нема јаки лидери, можеби Путин. Бидејќи Путин е најдобриот, најмокниот претседател на Русија по Втората светска војна. Они има многу слаби лидери претходно. Но види еден Макрон, види Тереза Меј, види Меркел, па и Трамп. Тоа се слаби лидери. Значи ние денеска имаме јаки држави со слаби лидери. Резултатот е ова. Да. Па тоа е, значи Америка практично не е веќе шампионот во демократија, не е урнек за светот. Напротив, станува една слика, една земја која не ја перцепираат позитивно. Од друга страна, сите проблеми во последно време што и се случуваат внатре ги ставаше на адреса на Русија и на пропагандата на Кремљ, што и да е точно, е поразително за една држава која вели дека е систем, која вели дека е пример. Како она дозволила да се мешаат у претседателски избори? Но испадна дека сега практично на секој нивно ударање на маса, двајца големи играчи удараат исто така на маса. Тоа е Кина и Русија, кои влегоа во еден цврст пакт. Они се во воен пакт, де факто. Така што Америка и своите НАТО партнери кои многу од нив и веќе не разбираат политикава на Трамп и на Америка сегашна, практично не се единствените играчи кои можат да ги менуваат светските процеси. Така што мислам дека полека Америка мора да се сврти кон себе, да почне, ако веќе не и предоцна, да наоѓа решенија за своите внатрешни проблеми. Но кога се враќа на себе... Не го спомнавме ова. Сецесионизмот во Америка е
Калифорнија, Тексас е сладка идеја. Значи, тоа е можеби новата идеја за американскиот сон. Меѓутоа, нивните политичари, Христо, ја повторно ќе повторам, нивните политичари не ја гледаат, она што јас успевам да го видам се, колку компетентен да зборувам. Нивните политичари натаму одат на матрицата, ќе направиме надвор конфликт, за да имаме мир дома. Секое вртење кон внатрешните проблеми во себе ќе предизвика Шарлотсвил, ќе предизвика она што беше во Алабама и ќе предизвика многу нешта. Дали се сеќаваш дека 2001 година кога се случија нападите на Ал-Каеда, иако не испадна дека е Ал-Каеда на крај, и се беше обвинет Ирак дека има хемиско оружје, а не беше пронајдено хемиското оружје. Америка, односно Буш, Соединетите американски држави направија војна, го срушија Садам Хусейн, влегува во Афганистан, од тие војни уште не можат да се извлечат. Но што направија? Тогашната Бушова администрација, според моје мислење, ја се спаси себе си да остане уште малку на власт. Да се вртеше во себе, да се праша што работеле разузнавачките агенции, како не предвиделе дека може да се нападне американско територија, кој е виновен. Ние не видовме и пред 15 на години кој е виновен, кој има одговорност за нападот во центарот на војната моќ во Пентагон. Да го нападнеш Пентагон во 21 век. Нели? Туку одговорот беше Садам Хусейн е крив, Осама бин Ладен е крив. Сега ги нема. Го измислија Ал-Багдади, и Ал-Багдади го нема. Го урна оној систем, ја направи она арапска пролет, се врати ко бумеранг со мигрантите во Европа и мојата теза е дека мигрантската криза во Европа која ги јача, која ги засилува десничарските движења и ќе дојде до некој нов неонацизам на некој начин, е бумерангот кој му се случува сега и се случува на Соединетите американски држави. Значи, Ку Клукс Клан да се возобнови од 2017 година е малку смешно. Оние со белине качулки кои ставаат црнци на афроамериканци на ломач. Значи, тоа само покажува дека мигрантите и мигрантската криза, освен во овој дел на свет, влијаат и таму. И покрај тоа што е Америка или Соединетите американски држави, мигрантска држава. И благодарам, Дејан, за твојата анализа. И благодарам за поканата. И за гостувањето. Јас само би завршил, бидејќи истекува нашето време за анализата, дека според мене Америка е соочена со внатрешна битка на вредностите. Америка е во процес на ферментација и ако одиме по оној стереотип, можеме слободно да кажеме дека Америка сега ја води пресудната битка меѓу доброто и злото. Кое е доброто, а кое е злото, е многу лесно да се пресуди ако се знае историскиот контекст на Америка во последните 70 години. Ви благодарам за вниманието и се гледаме во некоја друга пригода.